Тактичко показна вежба за проверка на ефикасноста и функционалноста на планот за заштита и спасување во случај на пожар, свлечиште и други елементарни непогоди денеска беше спроведена во Основното училиште „Сами Фрашери“ во село Пирог, општина Боговиње. Вежбовната активност се спроведе по замислено сценарио, така што учениците брзо го напуштија објектот на училиштето и се засолнаа на место оддалечено од училишната зграда. Потоа, припадници на територијалната противпожарна единица од Тетово гаснеа пожар, извлекуваа заборавен ученик од училиштето, а волонтери од Црвениот крст Тетово му даваа прва помош на повредениот ученик. Со вежбата за заштита и спасување од свлечиште, пожар и други елементарни непогоди во Основното училиште „Сами Фрашери“ во Пирог, општина Боговиње, во рамките на проектот „Подобрување на отпорноста кон поплави во Полошкиот регион“, го обележивме Меѓународниот ден за намалување на ризици од катастрофи за 2022 година. Целта на вежбовните активности беше во една координирана акција на сите инволвирани субјекти на локално ниво да се тестираат нивните способности и подготвеност за справување со природни опасности, тоест со справување со свлечиште и пожар. Знаеме дека овој регион е изложен кон опасноста од свлечишта, ерозии, поплави и поради тоа е неопходно да се гради културата на отпорност на најмалите, кои можат да бидат агенти за трансформација, тоест агенти кои ќе го пренесат своето знаење и практики понатаму во општеството. Вежбовните активности се многу битен сегмент во јакнењето на способноста и подготвеноста на граѓаните, како и координираноста и навремената реакција на субјектите за заштита и спасување, управување со кризи и за справување со елементарни непогоди на локално ниво. Вежбата е од неопходно значење за жителите на овој регион, кој често е погоден од силни поројни дождови и свлечишта, опасни по живот за местното население. Оваа вежба е од големо значење, бидејќи нашето училиште се наоѓа во подрачје каде што земјиштето е лизгаво и трае тоа неколку години и се случува лизгањето на ова земјиште, а нашето училиште припаѓа во таа подрачје. Значи, оваа вежба е премногу значајна за нашето училиште, за нашиот колектив, за децава и така. Обуката, тренингот и вежбата се спроведоа како дел од превентивните активности и едукација на населението во рамки на проектот „Подобрување на отпорноста кон поплави во Полошкиот регион“, финансиран од Швајцарската амбасада, а имплементиран од UNDP Македонија, Министерството за животна средина и просторно планирање и локалните самоуправи од Полошкиот регион.